По работната посета на директорот на Акционерското друштво Водостопанство на Република Македонија Ромео Тренов, која се одржа со градоначалниците од регионот во општината Чешиново Облешево, беа договорени и конкретни мерки на терен за ставање во функција на каналската мрежа од хидромелиоративниот систем Брегалница пред почетокот на наводнителната сезона. На средбата присуствува и претставници од водостопанското претпријатие од Кочани, кое стопанисува со основната и деталната каналска мрежа од системот во општините од Брегалничкиот регион: Виница, Кочани, Зрновци, Чешиново Облешево и Штип. На состанокот градоначалниците ги посочија најкритичните места со итна потреба од чистење на каналската мрежа. Во општина Чешиново Облешево веднаш се започна со работа на чистењето на каналите во атарот на селото Чифлик. Од Водостопанство на Република Македонија информираа дека на терен се две машини, а од наредната недела ќе биде обезбедена и дополнителна механизација за средување на каналската мрежа. Веќе денеска на пат е машина која ќе дојде и ќе влезе во полето, значи ќе почне со чистење. Понатаму во текот на наредниве денови ќе дојде уште една помала машина од скипер, која што исто така може да заврши работа во некои помали зафати. На крајот на февруари ќе ни дојде уште една машина и потоа во постапка е преговарањето за машини кои што ќе дојдат и овој дел од државата, значи, кој што има објективно најмногу проблеми, но и најголем, ќе посветиме повеќе внимание, за да може навремено да се пушти вода на водокорисниците. Инаку, според одговорните од Водостопанство Кочани, заложба е наводнителната сезона во Брегалничкиот хидросистем да започне на 15 април, а до тогаш да бидат ставени во функција каналската мрежа и потпишани договорите со водокорисниците за испорака на вода во оваа наводнителна сезона.